Од овој шум ќе мора да ме чуете. Шумот на некој начин ја символизира буката што ја прави опозицијата за да ве збрка, да не ја чуете вистинската порака. На 15 јули имаме клучен историски избор. Сакаме да одиме напред, кон Европа, или сакаме да се враќаме назад, кон кичот и кон фасадната политика и кон нашите пари на Белизе. Успеавме да влеземе во НАТО, покажавме дека можеме, и тој победнички менталитет сакаме да го искористиме да влеземе во Европската Унија. Доста бевме жртва. Сакаме Европа да ја донесеме дома. Што тоа значи за македонските граѓани кои што ќе гласаат на 15 јули? Тоа значи повеќе нормалност, повеќе ред, повеќе правда, подобар економски стандард, повисока просечна плата, повисока минимална плата, повисоки пензии. Европа дома значи и еколошка држава. Казни за загадувачите, триплиран бројот на екоинспектори, во секоја општина комунална екополиција со надзор од 24 часа, 100 милиони субвенции за добри филтри, еколошки филтри на индустриските капацитети. Меѓу другото, и државните институции ќе ги направиме еколошки. Енергетски ќе се снабдуваат со топлинска енергија. Во Скопје ни треба почист воздух. Во моментов работиме со Европската Унија, програмираме сериозни фондови за домаќинствата и за индустриските капацитети. На 60.000 домаќинства ќе обезбедиме бесплатни еко-инвентори за почист воздух. Ова е нашата понуда. На 15 јули излезете, дотерајте се, ќе биде топло, ама вреди, се работи за нашата иднина. Заокружете го бројот 3.